сме во студиото на Топ тема во пресрет на одењето на работа на мајките кои досега беа на породилно отсуство и враќањето на работа на хронично болните. Ја отвараме оваа дебата на која што е министерката за труд и социјална политика Јагода Шакпаска. Добро вечер. Со представници на мајките кои што бараат повторно да се продолжи породилното отсуство, тоа е Дијана Петрова. Ви благодарам што сте и вие во студиото. Меѓутоа и градоначалникот на општина Карпош, кој всушност е надлежен за градинките во неговата општина, општина која има многу градинки и деца кои се запишани во нив. И представникот на Сојузот на стопански комори Благоја Грозданов, кој доаѓа од приватниот сектор, каде што пак на пример е проблем доколку вработените долго време отсуствуваат на работа. Благодарам што дојдовте во еден ваков сустав за да се објаснат некако сите страни на проблемот и на вас, министерке, што е во ова улога, ве ставивме на жешкото столче за да одговарате на барањата. Во пресрет на ова, еден ден пред да се вратат мајките на работа, тие протестира во два наврета и вела дека немаат се уште услови за да се вратат на работа. Најмногу беа затечени од одлуката затоа што им оставивте како влада само една недел за да се подготват, да ги подготват своите деца, ако не оделе до сега во градинка, и да се снајдат за да се вратат на работа. Зошто владата ги стави во една ваква ситуација мајките на малолетните деца, на оние што биле бебиња или до 6 години? Прво, добро вечер. Благодарам за поканата и поздрав за вашите гледачи. Одлуката на владата за отворање на градинките беше донесена на првата владина седница која се одржа на 2 септември. Стартот на градинките почна на 9 септември. Од тука, со отворањето на градинките, со создавањето на услови за сместување на децата во предшколски установи, значи градинки и дневни центри за ран детски развој, создадовме простор од 2 недели до одлуката до 23-ти за враќање на сите родители на своите работни места. Односно, со отворањето на градинките се изгуби смислата зошто родителите би останале дома кога градинките ги отворивме. Владината одлука во воредната состојба за затварање на градинките доведе до ситуација да морат мајките, родителите да останат на продолжено породилно боледување, да се грижат за децата. И од тука стоиме на ставот дека со отварање на градинките оваа одлука престанува да важи и родителите имаат 2 седмици за да се подготват и своите деца да ги подготват за да тргнат во редовен процес на работа. Значи, не се работи за една седмица, туку се работи за 2 седмици. Согласно протоколот, кој што беше донесен уште на 29 мај, многу јасно се прецизирани критериумите и условите за згрижување на деца во услови на пандемија со COVID-19. Тие протоколи јасно ги дефинираат како условите во градинката, однесувањето на вработените во градинката, бројот на деца кои што се згрижени почнувајќи од групите од 0 до 2 години, како и поголемите групи на деца. За протоколите ќе разговараме и во делот кога видовме дека се појави и првите случаи на заболени, меѓутоа еве госпоѓа Петрова, министерката вели дека имало време од 2 седмици за да се подготват мајките да го решат проблемот во однос на така како ќе бидат децата згрижени во градинка, на каков конкретен проблем и на што конкретно се соочија? Дали, например, оние што ги немале запишано не може да ги запишат во градинка или ми е премалку оставено време за да аплицираат и добијат дозвола, затоа е тука и градоначалник за да видиме колку е тоа реално. Одлично. Вака, јас сум пред се мајка на 2 деца, едното е 3 години, кое што посетува градинка баш во Карпош. 4 во Урце Николов, а второто дете, односно бебето, ми е 9 месеци. Значи, девојчето си остана дома во март кога си се затворија градинките. Бебето ми е запишано во градинка мене уште во февруари месец за да тргне во август, затоа што свесно знам кога јас треба да се вратам на работа. Е сега, ова, сето ви ова што го кажувате, госпоја министерке, е вистина и е така. Меѓутоа, на 9.9. кога јас се јавев во градинката Орца Николов во Карпош, мене ми кажа дека за мојата керка да биде примена во градинка, треба да однесам 2 потврди дека јас како мајка и таткото на тоа дете мораме нашите задачи да ги изведуваме физички присутни на работното место. Јас во тој момент бев на продолжено породилно отсутство, не знаев што и како ќе се случува. И нормално никој тогаш не знаеше кога ние ќе треба да се вратиме на работа. Па така остана по разговорот и со воспитувачките
и по разговорот со директорката на баш на оваа граденка, дека кога ќе ни се реши статусот, нема да има апсолутно никаков проблем да се врати детето на работа. По однос на бебето, за кое што кажувам дека е запишано во февруари, уште не ни знаевме што не чека цела оваа година, кажав каква е ситуацијата и беше не е никаков проблем, место има. Тоа е мојот личен пример. Меѓутоа, кога јас се јавив да прашам дали можам да си ги носам децата во градинка, имајќи предвид да од 23.9. се враќам на работа, мене од раководителката во општината во Карпош 4 ми беше кажано следно: за бебето не е проблем, бидејќи тоа ќе биде во еден така наречен период на адаптација за кој што сите сме свесни дека треба да го помине бебето исто како и воспитувачките. Меѓутоа, за девојката, односно девојче, пардон, од 3 години ми рекоа дека не може да ја примат затоа што јас сум се уште дома и имаат строги инспекциски контроли. Мора да обезбедам целосна документација. Така мене од работа излегува во пресрет, јас обезбедив целосна документација, денеска си ги однесов двете деца во градинка. Факт е дека ако сублимираме дека во однос на одлуките што се носени од владата и она што се спроведува на терен нема некоја добра координација. Градоначалниче, еве конкретно прашање добивте во однос на тоа дека сакајќи мајките да го следат ова што го пропишува владата веќе на време, поднеле барање да одат децата во градинка, меѓутоа некако на терен како да нема добра координација и се појавил проблем. Јас колку што разбрав, проблемот е решен, така. Да, меѓутоа ега има и други мајки што не се е решен. Градинките не вршеа упис од март. Дечињата се, значи, сега примени. Да, меѓутоа не вршеа упис од март, има и други мајки кои што имаат овие примери. Среќа што сте од Карпош двајцата, па може конкретно да одговорите. Инако има мајки кои се соочуваат со овие проблеми, затоа што има некоординација на терен. Добро, најпрво верувам дека за мене е прилично разбирлив, разбирливи реакциите и од мајките, и од родителите. Разбирливи ми се реакциите од сите граѓани. Зошто, бидејќи јас некогаш реагирам на целата ситуација, кога ќе дојде до некои непосакувани дневни бројки, извештаи на заболени и слично. Меѓутоа, мора да се помириме сите дека не може да биде се нормално, бидејќи се наоѓаме во една прилично сериозна абнормална ситуација. Јас сум 31 година, не сум многу возрасен, меѓутоа во 31 година постоење не се сеќавам да имало оваква ситуација. Верувам дека и вие и дека и повозрасните не се сеќаваат. Меѓутоа, мислам дека секој почеток е комплициран, секој почеток е тежок. Не би рекол дека нема синхронизација помеѓу Министерството и општините. Мислам дека тоа се почетни маки, да речам, сладки маки, почетни. Да, вашата администрација го следува правилото дека ако нема од работодавецот потврда дека оди на работа, така, мајката била се уште на продолно, не може да им го запише детето. Така. Во таа смисла може би треба локално да се посвети повеќе внимание, затоа што Министерството не може за тоа да се занимава. Зошто врати вашите вработени, еве, во кој, дали веќе направивте некоја анализа и дали веќе таквите проблеми се надминати, затоа што ова се реални проблеми на луѓето? Видете, јас ќе бидам неискрен ако кажам дека нема да има такви проблеми и дека секој оди како подмачкан. Значи, јас никогаш во мојава политичка кариера, колку и да е кратка или долга, не сакам да дам лажни ветувања. Јас знам дека и ние, како општини, и министерката, и министерството, и владата, ќе направиме максимално се што можеме за процесот да тече мазно и максимално да излеземе во пресрет на родителите и на старателите. Од една страна, јас, како што реков, јасно е неизвестноста за сите, никој не знае што ќе биде утре. Меѓутоа, ситуацијата е нова и за оние воспитувачки и негователки кои што сакаат да ги примат дечињата, а и за раководителите на градинките и на клоновите на градинките. И за нив е ова ново. И сега може да се случи и таква ситуација. Битно е на крајот да се реши добро. Значи тоа излегува дека од утре кога ќе тргнат на работа, ќе ги земат потврдите од работодавачите, па ќе им ги дадат на вашите раководители, па тие ќе сфатат дека се на работа. Дали министерството и градинките, многу се во Македонија, еве конкретно, ајде добро е што градоначалникот тука, успеа да се координираат во однос на овие вакви прашања, затоа што имам чувство дека мајките протестираат заради некоординација на она што владата го носи и тоа што се спроведува на терен. Ако од утре веќе носат потврда мајките, па допрва треба да ги запишува, тогаш на вистина е проблем.
Јас би сакала да се надоврзам на коментарот на градоначалникот. Јас многу убаво ги разбирам родителите. Ги разбирам пред се мајките, затоа што јас сум мајка. И знам какво е чувството кога вие вашето дете треба да го оставите некој да се грижи од моментот кога вие треба да се вратите на работното место. Моите ќерки ги оставив на 8 месечна возраст затоа што мојата работа како лекар во итна медицинска помош налагаше во тој период да се вратам на работното место. Извинете, меѓутоа, само ако може. Дозволете да се доискажам, мислам треба да сме парламентарни. Значи, ние како министерство одговорно ја следиме состојбата од првиот момент. Стефан, градоначалникот, каже дека оваа ситуација е воренда не само за нашата земја. Ова е воренда ситуација за целиот свет. Отука, кога се правеше проценката дали детските градинки треба да се отворат, ние ги имавме податоците за тоа колку има слободни места согласно протоколот. Значи, колку има услови за безбедно сместување на децата со осведување на ризикот на минимум. Врз основа на таа бројка, ние воспоставивме влезен критериум, приоритет, децата на кои родители треба да влезат во градинка. Затоа што Стефан многу убаво кажа, ова не е нормално време. Ова е време кога сите треба да ја премостиме пандемијата на најбезболен начин, како за нас како поединци во општеството, меѓутоа комплетно и за целата држава. Влезен критериум, односно приоритет за сместување на дечиња имаат само храните родители и двајца вработени родители. А се двајца вработени, меѓутоа потврда да не може да ја земат, ме разбирате? А зошто не може да ја земат? Со продолжено порадуме, зошто не може да ја земат додека потврдата? Се ја донеле мерката, требало да однесат потврда, господијата кажа, дека и таа оди на работа и сопругот. Жените со продолжено породилно во тој момент кога аплицираат за во градинката за предност според овој критериум, немале се уште потврда дека одат на работа, зашто не оделе на работа, од утре ќе почнат. Меѓутоа со отворањето на градинките се губи смислата зошто родителите би продолжиле да седат. Технички е проблем, технички е затоа што работодавачот можеби требало да наложи владата дека и мајки го предвид фактот дека мајките ќе тргнат на работа на 23-ти да се даде на работодавецот дека последниот месец треба да издава потврди за да може да додат во градинка. Проблемот е технички, да. Не е нито политички, нито некој така, владен проблем. Меѓутоа, ние како министерство и владата на дневно ниво ја следиме состојбата во градинките. Значи, кога говориме дека има и места и дека има простор да се сместат децата, тоа говориме врз основа на аргументи. Колку места има, значи, се кажете, слободно колку се имам последната анализа врз основа на она што до нас вчера пристигна како информација дека нема слободни места во Скопски градинки. Денес на терен конкретно испративме инспектори од детска заштита од Министерството и ситуацијава е следна. Градинка Росица во Обштина Ѓорче Петров. Запишани 79 дечиња, присутни 39 деца. Интерес за сместување дополнително нема. Значи, згрижени сите. Во градинка Пролет во Обштина Карпош, запишани 48 дечиња, само 15 биле денес на терен. Ова одговорно ви го тврдам затоа што ги имам податоците од тројца инспектори кои ги испративме на терен. Ние во цел период од кога се отворија градинките, не сите запишани деца одат посетуваат градинки. И од тука како министерство и од оваа емисија сега апелирам кон граѓаните во оваа ситуација да бидат солидарни. Тие родители што ги запишале децата, а не ги спраќаат во градинка, да го отстапат тоа место на родителите на кои навистина им е неопходно сместувањето во градинка. Значи, показателите од денешната ситуација, а верувајте, секој ден од кога се отворија градинките, сме направиле цело досие на дневно ниво што се случува во градинките. Ја следиме здравствената состојба како на децата, така на персоналот и на дневно ниво правиме анализа, пресек секој ден во 12 часот каква е состојбата. И денешниот последен резултат говори дека слободни места, дека не се сите деца запишани посетуваат градинка. Конкретно, еве, Буба Мара аеродром, запишани 96, само 18 деца. Ова е бројката за јасли. Значи, ги имам за сите групи. Податоците се од денес. Ова е од инспектори, тројца подпишани од градинката, од министерството. Едно прашање, само ако може директно, баш еве, Буба Мара аеродром, Давид Ивановски требал да тргне во градинка, меѓутоа не му се јавиле, а за Михаела Ивановска се уште нема нов упис, бидејќи не примале Буба Мара аеродром. Ова е од мајка, татко Ивановски. Дали може на инспекторатот овие податоци да се даваат од мајките директно? Ова се податоци што се прибрани преку Facebook група, значи прашуваме кои родители имаат поднесено барање, кога имаат поднесено барање и како. Еве и на градоначалникот.
Детето Војдан има поднесено барање во градинката Орце Николо во објектот Карпош 3 во јаслена група, се уште немаат никаков одговор. Ги имаме многу. Мислам, реално, има многу мајки кои што им ги чуваат децата, баби и дедовци. Им ги чувале. А биле запишани во градинка? Може да одговора? Меѓутоа, само да бидам, да ви поставам едно целосно прашање. Во ситуација, кога никој не знае што се случува и како се случува, мајките и татковците се снолгеат како знаат и умеат и ги оставаат децата кај бабите и кај дедовците, за кои што, нели, кажано е дека треба да одржуваме социјална дистанца и да не ги мешаме... Да повелете со прашањето, затоа што... И да не ги мешаме групите на малите и голи и возрастните, како некој сега ќе си дозволи луксус да го отпише детето од градинка и да не го носи, а во случај да нема тетката, бабата, можност да го чува? Ако има кој да го чува, тогаш нека го отпишат, подобро да остапат место за тие што нема кој да го чува. Епа, овие сите поднеле барање, бидејќи никој нема да им го чува децата, нема кој да им го чува детето. Овие имат реално, да реален проблем. На терен не се случило тоа. Дали значи, може, дали ги имате упредит овие повици на мајките, за да се проверат и на терен како инспекторат? На дневно ниво ги контактираме сите градинки, 311 објекти во државата. Нашите информации како Министерство не произлегуваат од Facebook групи. Ова се базирани на докази, на дневни извештаи, секој ден ја анализираме состојбата како е. И еве го листото денес, јас одговорно тврдам, ова е состојбата. Значи, запишани се децата, а не посетуваат градинка. И од тука на нашиот апел до сите родители кои што го чуваат местото, а не го праќаат детето во градинка, тоа значи дека имаат алтернатива кој да се грижи за тоа дете, да го отстапат на родителите на кои што им е необходно. Да околу, околу запишува. Затоа ги повикувам, сите ние имаме одговорност обштествена, човечка солидарност. Во ситуации кога цел свет се справува со оваа пандемија, ние повикуваме на таа одговорност. Ние сме граѓани на оваа држава и сите заедно треба да го дадеме придонесот како што бо безболно да излеземе од кризата. Во однос на запишани деца кои што не биле контактирани и повикувани. Ова не е ситуација која што ја наметна короната. Вие знаете дека секогаш постоеле листи на чекање во градинките. Абсолютно. Значи, тоа не е ситуација која што сега произлезе од короната, па е дополнителен притисок. Од тука, како вас во изминатиот период отворивме 43 градинки. Ние велиме таргетот за сместување на дечиња во предшколска установа до 2024 година ќе го зголемиме до за нови 7500 места во градинките. Ми разбирате? А тие листи на чекање секогаш постоеле. И сега дополнителниот притисок и представување во јавноста на таа перцепција дека е сега ова нова наметната ситуација. Не, меѓутоа еве има проблем, не се јавуваат за да бидат повикани за во градинка. Повторно ќе речам, имам впечаток дека можеби вашите инспектори почесто треба да одат. Секој ден се од први градоначалниците малце повеќе да притискаат кај раководителите. Жане, дозволете, од првиот ден кога ги отворивме градинките, ние формиравме комисија која што на дневно ниво прави посети во градинките во цела држава, извештајот е готов, изработен, нема градинка во државата која не е посетена од нашите вработени. Дополнително, Државниот здравствен и санитарен инспекторат е надлежен за да прави контрола за тоа како се почитува протоколот. На дневно ниво сме во контакт, 90 градинки посетили Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Значи, ние следиме дека... ситуацијата. Да, добро, не да не е координирана. Добро, јас морам тука да ве прекинам, затоа што имаме представникот од Сојузот на Стопански комори. Господине Грозданов, се доби впечаток дека некако се поделија и вработениве на две групи. Они од приватниот сектор, мајки или хронично болни, кои што до сега можеа дома да останат, мораа да одат некако на работа тие што се во приватен сектор. Самиот градоначалник Шилегов кажа дека има во неговата во град Скопје над 40 луѓе чинам што не дошле на работа од која е корона кризава, по било по еден или по друг основ. Во приватниот сектор, еве бидејќи се сојуз на стопански комори, верувам дека имаше мајки кои има породилно, дали го користеа продолженото или се обидува свесно со колегите да се договорат како да доаѓаат на работа. И дали вас ви се појавува проблеми да не дојдат на работа, искористувајќи ги до максимум сите мерки кои што ги дава владата и сите можности, затоа што на тој начин ќе пати фирмата, односно стопанската. Благодарам прво на поканата. Значи, ќе гледа станува збор за една исклучително сензитивна тема која допира до сите нас, дефинитивно, бидејќи во прва линија, може би сме одговорни лица на предпријатија или може би сме министри и така натака, бидејќи во прва линија,
сите сме родители на сите сме родители на деца, најголем број од нас е родители на деца. Е баш поради таа комплексност не сме на темава да се приде во решавање на темата да се приде еднодимензионално, бидејќи има последици во сите аспекти на општествено-економскиот живот кај нас. Е сега ова да се навратам на ова прашање што ви го поставивте, имаше во нашата комора членуваат огромен број на компании, имаше секој случај, имаше лица кои секогаш ќе имате лица кои се обидуваат да злоупотребуваат, меѓутоа имате лица кои се со реални потреби и со реални проблеми да, нели, кои се тангирани од ова здравствена економска криза. А не сме она што нас ни е најважно. Јас не знам колку се сега јас сум во ситуација да не знам колку се подготвени градинките или да слушам вас како девотирате, ете слушам спојата мајка и кажу, не знам докаде е подготвеноста или докаде, доколку е степенот на можноста да се прифатат деца, меѓутоа на крајот на денот, доколку во државните институции нема услови за тие деца да бидат примени или да може да бидат загрижени, во тој случај сметам дека нема никаква логика за тој терет од тие родители кои не може да ги дадат децата на во градник или училиште. И тие родители да продолжат со редовни работни активности, нема никаква логика тој терет да продолжи да паѓа на предпријатијата. Бидејќи во дали предпријатијата им исплаќаат цели плати и на тие луѓе што ги користат? Имаше одредени, зависи од секторот, имаше одредени сектори кои можеби ги користат одредбите од законот за работни односи за исплаќање на овој 50% услови. На виша сила некои можеби да затворени 70% колективен одмор и слично, меѓутоа еве сега заврши. Воредната состојба заврши официјално. Не, кризата е веќе мислам дека треба и да се враќаме во нормала и некои обштествени текови да продолжат да што како и прескодно. Што со мајките кои беа на породилно? Тие користаа мерка за продолжено породилно одсуство на недактивно. Дали вие ги исплакавте полни плати или што, за нив важеше до 70%? Тие што се на породилно се продолжени да. Породилно, тоа нив не е проблем, меѓутоа имаше многу родители кои ете со деца кои не може да бидат грижени во претходните период 6 години, 10 години како беше мерката, кои зависно од ситуацијата, зависи од фирмата, може би беа со 70% доколку фирмата е затворена, може би беа со 50% или може би некои се ротира еден родител, втор родител, па целосна плата беше исплатена. Значи мислам дека приватниот сектор максимално солидарно влезе, она што од нас цело време се бараше и последиците од ги амортизираше огромен дел од последиците од оваа криза, бидејќи губитокот на работни места. Они губитокот на работни места кои го имаме сега реален е толку малку како што е заради тоа што го понесува. Вашата теза е дека доколку има такви мерки, приватниот сектор не може и нема услови да ги исплаќа целите плати, и туку државата треба можеби да ги исплаќа тие. Апсолутно е, сметам дека апсолутно е точно дека сите мора да понесат товар од ситуацијата која настана, бидејќи оваа ситуација како што кажа министерката или началникот, ситуација која е еднаш можеби на 2-3 генерации. Не правиме мова за тоа. Меѓутоа не може неограничено да бидејќи сметите на тоа дека особено секторот на мали и средни претпријатија кои го застапува точно, кои се застапени точно во сојузот на стопански комори, се оние кои не се доволно економски моќни, едноставно да го поднесат. Може би се само неколку мина во фирмата и ако вие значи, ги оставите да останат дома, ќе нема кој да работи. Сметите на тоа дека ние имаме и најниска меѓу најниските продуктивности во на трудот во Западен Балкан, што не помага во целава ситуација, ова е стара болна точка. Сега не предизвикана не од кризата и така натаму, меѓутоа има удел во цела ситуација. Е, баш заради тоа треба сите колку што можеме да придонесеме и да се најде решение. А ако нема, во случај да нема услови на вистина децата да се примат и тие мајки, ведеќи примерно мора да е здравјето на секој поединец и примерно мора да е најголемото богатство не се децата, примерно мора да се децата апсолутно. Меѓутоа, доколку не се обезбедат оние основни карики, основни запчаници не профункционираат во наше општество, како што се на пример градинките, и децата не може да бидат чувани во тој случај, сметам дека товарот од економскиот товар од тој настан не може веќе да паѓа на секторот на мали средни предпријатија. Мислам дека затоа ми беше битно затоа што знаете се обвинува приватниот сектор дека не ги пуштаат мајките да останат на породилно до крај или не или мора некој да се врати од здравото. Не, тоа сме бевме максимално солидарни. Сега секако може во секој купче ќе се најде некој црча, нема мне. Меѓутоа мислам дека апсолутно бевме максимално солидарни како приватен сектор се носиш многу момент дел од товарот и мислам дека се покажавме оваа ситуација. Да, началниче, имам фечаток дека на терен работите, повторно ќе речам, дека ова што го наведе господијата како примери во неколку градинки е неуспевање да се дојде до упис на дете или е неповикување на дете да биде запишено, а од друга страна на министерката излезе со конкретни податоци колку се запишени и колку реално доаѓаат.
Дали имате некој механизам на предупредување, на проверка на семејствата кои не ги испраќаат своите деца, а ги чуваат тие места, да ги на некој начин ставите на страна, за да можат да дојдат на ред овие деца кои што навистина реално нема кој да ги чува и треба да бидат запишани? Кој е вашиот механизам воспоставен на терен за да може ово да се надмине? Таков механизам треба да имаме и верувам дека ќе го изнајдеме со на почетокот уште. Зошто бидејќи моите бројки се поклопуваат горе-доле со на министерката, бидејќи многу деца се пријавени, нивните родители тоа ги пријавиле, а не доаѓаат на во градинка. Јас на првиот ден на 9 септември бев малку и загрижен како ќе тргнеме денес. Кога отидов во посета на Орце Николов во Карпош 3, ми беше чудно да видам 2 или 3 дечиња во една занимална седнати. Така да има многу запишани кои што не одат дечиња. И скоро од секогаш било тоа така, да има бројка. Не знам, има листа на чекање. Во нормални услови, не да има листа на чекање. Во нормални услови, 600 деца на список, а одат 450 или 500 деца. Секогаш некој е настинато, секогаш некој е отидено ваму, отидено таму, има и дечиња што им е непријатно да тргнат во градинка, проблем име, па треба да ги убедат да се поработи со нив. И не мислам дека тоа е некоја болест на системот кој знае каква. Меѓутоа, зборуваме сега за луѓе. Значи, зборуваме и за луѓе кои што работат во градинки. Значи, сега некако малку тргнавме со дебатава дека не му одговориле, не му вратиле, не му пишале. Не викам, не може да се случи. Ама се редно е да спомнеме дека тие луѓе секој ден дезинфицираат и душеци, дезинфицираат и тоалети, со огромна радост и влегувајќи и тие во ризик како воспитувачки негувателки ги изгрижуваат децата, така да може да се случи, еве до мене стигна. Јас сум прилично респонзивен на социјалните мрежи, на било кои социјални мрежи, стигнали и до мене реакции. Вика, поднесовме за детенцето, не ни вратија повратно. Исконтактиравме со градинката, со службите, мејлот отишол во спам. Вас може било кој мејл да ви отиде во спам. Повторно ќе се вратам на да се изнајде механизам, бидејќи тука е министерката и вас, на овие многу запишаните што не доаѓаат и овие што имаат реален проблем. Тоа не е заради короната. Еве каков механизам и што ќе предложите можеби од владата до општините? Јасно. Ние веќе како влада го предложивме ова на минатата седница на 14-ти. И бевме задолжени од страна на владата како министерство да испратиме официјален допис до сите градинки. И ние тој допис по службена должност го испративме до градинките. Во дописот стои вработените од градинките да се ги контактираат сите родители кои што ги запишале дечињата, а не ги носат во градинка, дали мислат вистина да ги вклучат децата во престој во градинка или само го држат местото. Доколку не мислат да го носат детето, за да помогнеме на родителите на кои навистина тоа им е неопходно, да го отстапат своето место на родител чие дете мора да биде сместено во градинка. Ние испративме до сите градинки службено како министерство и покрај дописот продолживме со контролите како министерство и ова е последната анализа денес воредна направена врз основа на реакциите слушајќи ги родителите по медиумите. Ние денес ја испративме оваа анализа точно во градинките кои што беа посочени дека нема места. Така да, Министерството сериозно и будно на дневно ниво ги прави анализите. И затоа велиме дека има места, не се искористени капацитетите и повторно повикуваме на таа обштествена одговорност на родителите. Малку сакам да се надоврзам на господинот од Стопански комори околу теретот кој што малите и средни микрокомпании го трпат со отсутството на родителите користејќи ги мерките за продолжено породилно боледување. Јас сакам да кажам дека постојат родители кои што работат во јавниот сектор, кои што исто така како што кажа градоначалникот заеднички го понесеа теретот на оваа пандемија. Та ве потсетам само на персоналот, на докторите, на медицинските сестри кои што работат во болниците. Меѓутоа ја пак ќе ве вратам на бројката од луѓе што не доаѓаат на работа, што ги каже и самиот градоначалник Петре Шилигов. И многу од тие, јас значи апсолутно признавање за сите оние што се потрудија за време на короната и што го понесоа тоа. Меѓутоа факт е дека во администрацијата има поголем број на луѓе кои што не доаѓаа на работа за разлика од луѓето во приватниот сектор и очигледно свеста е различна. Од тука повикуваме на таа солидарност човечка која треба да постои во општеството значи, и одговорност. Значи некој треба да го натера да биде силен. Не може да работнички да одат и да ги оставаат своите деца и фамилии постојано во текот на цела корона, а другите административците да седат. Кога говорев за јавниот сектор, конкретно мислев на здравствените работници
работници кои што сите овие 6 месеци се Ама и тие се мајки. Да, да, разликата е со администрацијата во градско обвод конкретно. Значи, тие воопшто не користеле делодневни мерки. Меѓутоа еве ги земам за пример оние што не одат на работа. Тие се одлучиле дека во животот дека сакаат да бидат доктори, лекари, медицински лица и да ја помогнат на човештвото, така? Сега секој има право на избор во она што ќе го прави, како ќе го работи. Се е тоа, дали ќе може да поставам две прашања? Да, повелете затоа. Значи, првото прашање ми е до вас. Што правиме со големиот број на мајки? Дали имате статистика за тоа што не е релевантна статистиката на интернет порталите по ова што го каже министерката? Дали имате статистика на колку мајки им е престана договорот, односно не им е продолжен договорот за работа, бидејќи биле со договор на определено време, а и ја користеле мерката продолжено породилно отсутство, затоа што доколку ти го откажат, односно не ти го продолжат договорот кој што е на определено време, нема никаков проблем законски за работодавец за тоа да го направи. Е, се ме интересират со таква статистика дали имате и дали имате некоја, не знам, статистика од оваа недела последнава, колку мајки прашале дали ќе може да користат одмор, колку им било одобрено, а на колку мајки им било кажано дека нивната фирма користела колективен одмор додека тие биле на породилно отсутство, без разлика дали е породилно отсутство или е продолжено породилно отсутство. Вака, статистика конкретно од последнава недела, ептен концизни, значи статистика од последнава недела слично нема, меѓутоа од она што може да последните 6 месеци, извинете сега да не биде. Од она што го не е спорно, од она што го имаме како информација на терен, немам бројка данас. Тоа од она што го имаме како информација на терен. Еве конкретно јас потекнувам од овој сметководствена комора при сојуз на стопански комори. Најголем број нема да се распродам 90%, 80%, 60%. Најголем број претпријатијата максимално флексибилно влегува во ситуацијата и му можеме на вработените да доаѓаат. Преку еден ден да се менуваат, една недела да се менуваат, кој може од како работниот кој се дозволува од дома да ги изведува работните обврски. Секој кој можеш дозволи овие денови што беа во март, април, мај месец да не бидат денови на работа на одмор, на годишен одмор, тука да се земат годишен одмор нормален, редовен, после кога тоа го може. Тоа го направи, јас тоа го направим, но можете мој колеги. Верувам дека дали имате секако случаи, дека како што ги спомна. Затоа што ги имате сите реални како што кажа дека има деца што родители не совестни што држат и како што има не знам, инспектори што не виделе или како што има како и да е што не вратил некој на мил, сигурно дека има некоја фирма која тоа не правиме за тоа мод. Меѓутоа печатокот генерален е дека повеќето се апсолутно излегало пресред се што можеа да направиат. Дудеше имаше тука се веќе во некој правни аспекти ако забегуваме. Силе за интервју од министерка од предходниот ешелон, дека 14.500 било бруто плата. Тоа веќе е правно толкување, кој никам да влезам, влагаме со 50%, 70% дебатата во закон за работни односи. Кај некој може би таа можеше да се примени, кај некој не можеше во работени предпријатија. Кај тие кај кој не можеше да се примени, тие 14.500 беа нето плата и тие си добиваа полни придонеси после тоа на товарна фирма, ти никому ништо. Имате предпријатија со работен процес кој од двај дозволува, како било прекин, кој трпеа огромни непроценливи последици од цела оваа ситуација, па сепак задржија голем број на вработени, а дека има. Како што има вработени кои злоупотребуваат, секако дека има, може да се најде тоа неправилно. Следното прашање ми е до министерката. И денеска излезе министерот за здравство Филипче, кој да најави рестриктивни мерки за тегнување можеби на ситуацијата. Факт е дека и самиот кажа правиме анализа зашто е голема смртноста, бројките на заразени не се намалуваат и тоа го припиша на исто така можеби несвесноста на граѓаните и непочитувањето на мерките. Се појави и првите случаи во градинките на заразени деца во јасли или по големи деца, но и на вработени. Дали апсолутно очигледно дека треба да живееме нели со оваа ситуација, меѓутоа кој е алармот, кога би се донело поинакво решение од сегашното, дали имате направено проценка на колкав број на заболени и каков опфат по општини, по градинки, каков е механизмот на заштита и кога вие сегментирано можеби ќе затварате градинки, не велам во цела Македонија, ако во квадрати нема случај во не знам, општина, аеродром има или обратно, не значи дека све треба да затворите. Најголемиот капитал на едно општество представува човечкиот капитал. Ние
Стоиме на ставот дека здравјето е најголемото богатство. Пред се здравјето на дечињата, на најмладите, па понатаму преку персоналот и на вработените во градинките, но и родителите. Ме прашувате за нешто кое е хипотетички. Да, меѓутоа, знаете, извинете, морам да прекинам. Ве прашувам нешто што е хипотетички, затоа што овие прашања немаше да се отворат, ако хипотетички не се поставеше прашањето дека мајката не може да добие од работодавачот дека ќе оди на работа, оти се уште и трае породилното отсуство. Значи, очигледно дека ковид кризата има многу хипотетички прашања на кои што треба се предвидат. Дали имате вие направено некаков протокол? Проценката, во кој момент би се преземале чекори за поригорозно однесување, односно на ограничување на движењата, во смисла на ограничување на движење на во локали и така натаму, ограничување во однос на работата на различни институции во различни средини, се носи врз основа на темелна анализа која што ја препорачува Комисијата за заразни болести. Епидемиолошката состојба во државата е таа што наметнува како ние ќе се однесуваме и дали тоа ќе биде унифицирано однесување на ниво на цела држава. Значи, ние тие проценки, таа состојба следиме на дневно ниво за сите позитивни негователи, за дечињата кои што се позитивни. Ја следиме здравствената состојба на дневно ниво. Се уште во делот на градинките оваа бројка не е голема. Излегуваме со информации на кризен штаб како тело кое што е формирано од страна на владата и на неделно ниво на тие состаноци се разговара за состојбите во државата. Дали имате затворена градинка до сега заради појава на ковид? Воопшто не беше отворена градинката во Свети Николе, заради тоа што имаше позитивен неговател пред отварањето на градинката и ние донесовме одлука дека оваа градинка заправо во консултација со нас, градоначалникот и одговорните во градинката, воопшто не стартуваше таа градинка со работа. Вчера ни се случи ситуација да има сумнителни позитивни во Чешиново, таа градинка комплетно е затворена. Ние во ниту еден момент не сакаме по секоја цена овие установи да бидат отворени, реков. Најважно е здравјето. Одлуката дали, кога и во колкав обем ќе бидат затворени установите за сместување на деца, ќе носиме со гласно епидемиолошката состојба. Ве прашувам затоа што ви дадовте добри примери. Да. На пример дадовте примери како сте изреагирале во едната и во другата градинка, дека очигледно министерството сега за сега во едни вакви услови ги затвара сегментирано градинките или групите. Согласно што проценката на епидемиолошката служба, односно ова е по препорака на епидемиолозите кои што влегуваат во градинката после појава на сумнителен случај, после тестирањето и доколку е позитивно, носат одлуки дали цела група ќе се затвори или цела градинка. Што со јаслите каде што се појави еден случај на бебе во јасли, ми се чини во една од скопските градинки. Тоа беше во градинката 13 ноември. Детенцето било донесено само еден час за адаптација. Првиот ден кога се отвори градинката и потоа следните денови родителите не го носеле. Вработените во градинката ги контактирале, кажале детето има покачена температура, најверојатно вади запче, за да после се испостави дека цело семејство се позитивни, тоа дете воопшто не се вратило во градинка. Епидемиолозите настапуваат, прават епидемиолошка анкета и согласно медицината на довкази, носат одлука кој од групата дали ќе се изолираат, ќе бидат ставени во домашна изолација и согласно индикациите дали треба или не треба да се тестираат. Иста беше ситуацијата со воспитувачките во Битола, заради кои 6 воспитувачки беа извадени од процесот на работа, така да будно е следиме состојбата, во текст сме со сите случувања и ви реков, на дневно ниво правиме пресек како се случуваат. Извинете, ќе морам да се надоврзам кај градоначалникот. Вас ќе ви се појават проблемите реални. А ако на пример имате воспитувачи кои се заболени, кои може другите да мора да одат во самоизолација и слично, што со дали имате доволен персонал кој што може да го замени овој персонал и како воопшто вие ќе работите, затоа што министерството кризни штаб ќе носи мерки, ќе затвара и слично, ама вас ќе ви се појави проблем каде децата од таа градинка да се прифрлат и слично, здравите. Добро, ние прво прилично сериозно инвестиравме во минатиот период во зголемување на капацитети. Значи, изградивме нова градинка во Бардовци, кај што воопшто не постоеше. Таа има 78 деца сместува. Направивме доградба и во Тафталиќа 2, таму 95 деца сместува. Така да, капацитетите се веќе зголемени просторно. Денеска бе во посета на градинка Мајски цвет во Тафталиќа 1, која што се реновира. И таму 2-3 простории кои што биле за администрација се преадаптираат. Значи, едноставно се свесни и кадарот. Тие се практично најсвесни во целиот процес, за тоа што ги гледат дечињата секој ден. И нивните простории се преадаптираат. Така да, мислам дека со простории ќе добиеме поголеми простории, односно поголем број на простории ќе добиеме. Нормално тоа е до одредена граница.
во која што повеќе нема да може да добиеме простори. Меѓутоа, она состојба која што сега има во моментот на посетеност и со добар механизам, она што го зборувавме на почетокот на контрола, дали е запишано детето и дали доаѓа или не доаѓа, а некој не може да го запише, например, поради тоа место, со добра таква контрола и селекција, мислам дека навистина ќе ни стигне капацитетот. Во делот на персоналот постојат неколку опции. Прво, јас со министерката разговарав. Веќе ние имаме една потреба од побрзо добивање на согласност на трајно упразнетите места. Зборувам за пензионирање или трајно напуштање на работното место, кои што знаат да траат некогаш процедури, меѓутоа верувам со ажурност на Министерството и на владата, брзо ќе се пополнат и тие. Постои една законска можност директорката или директорот на градинката одреден процент од вкупниот број на вработени да ангажира со договор на дело, тоа е за итни ситуации, да ангажира негователка, воспитувач и слично, или хигиеничар, еве, се јавува тоа нели како потреба. И како трета крајна инстанца постои општината. Општината може да ангажира преку агенција за привремени вработувања кадар, кој што јас го гледам тоа како последна варијанта, најверојатно за тоа што еве 3 години скоро водам едно од најпревработените општини, која што како таква е наследив, па гледам да скратиме во тој дел, меѓутоа кога ќе дојде до детска и социјална заштита не можеш да кратиш. Така да нема ни биде ни прв ни последен пат да ангажираме ние дополнителен кадар. Иако да бидам искрен, во изминатиот период имаше голем број на согласности за нови вработувања во градинките. И не само согласности за вработувања, верувам дека се и помотивирани со платите. Кадарот кој што значи, работи. Значи велите дека имате решение и просторно и кадровски. Има решение и просторно и кадровски во моментов и во догледна иднина. Не е тоа бесконечно и тоа не значи дека нема да дојдеме може би во некоја ситуација во просторен проблем или дека нема да дојдеме во кадровски проблем. При да продолжиме со едно прашање само многу кратко. Само кузот и морам да најавам реклами. Пред малку самиот господин Богоев кажа дека не може да се стигне да се одговори на мејл затоа што сите прават се извинете. Не, некој реков мејл може да отишол во спам. Може да отишол во спам, да треба да се почека подолго време бидејќи тие вработени по градинките. Не слушаат што кажувате. Значи, бидејќи нели сега е подигнато е нивото на заштита, треба да почесто да се дезинфицира, треба да биде чисто таму, има мали деца и сето тоа вака многу фино звучи. Кажете ми колку нови еве хигиеничарки се вработени во општина Карпош? Во градинките Орце Николов 1-2, во Карпош 2, Карпош 3 и Карпош 4. Вие се сумневате дали има доволен број на луѓе кои што може да дезинфицира? Видете, ми оди детето таму во градинка. Јас имам одлично искуство со градинката. Мислам, не можам да се пожалам. Таа градинка за текот на целава корона нас не пушта насоки на Вибер за како да работиме ние со децата, за децата да не ја изгубат работната навика. Меѓутоа, на терен, работите со воспитувачки, со чување деца, на крај кога сите си одат, тоа е во групата во јасли, мислам, ова се проблеми. Не, ова се проблеми пред короната да не ги отвараме. Добро, дали имате доволно луѓе кои што ќе обезбедат дезинфекција на просториите, хигиеничарки? Колку нови се вработени, еве, кажете ми. Може да одговорам? Да, кратко. Со бројка. Вака. Пократко не може. Не се вработени. Во ред. Може да ви кажам зошто не се? Зошто? Затоа што сега имам истата бројка на хигиеничарки, која што обслужувала 440 деца во исто време во градинките Орце Николов, а во моментов има 151 дете. Значи, три пати е помала бројката на присутни деца во моментов, а бројот на хигиеничари или хигиеничарки, небитно, е ист како кога бројката била 440. И тоа го имаме ние на секојдневна основа пратење како бројка и како статистика. А ако почне од утре да расте бројката, што се очекува од утре да почне да расте, кај нас преку агенција за привремени вработувања или во градинката преку договор на дело, вработувањето на хигиеничар или хигиеничарка се завршува за неколку часа. А за воспитувачки аспект апсолутно ве молам и вас и родителките и родителите, немојте да се грижите за делот на хигиена. Значи јас ви давам гаранција сега, не само на вас, но сите што следат. Давам гаранција, ако нешто биде сигурно како што треба, тоа ќе биде хигиената. Знаете и вие дека првпат по години се дезинфицираат душеци,
меки играчки. Да, ова ми е прашање за порекламите, затоа што тоа е веќе тоа е навистина не добро. Короната, короната е негативна и навистина е лоша болест, меѓутоа во Македонија барем научија луѓето да мијат раце и да видат. Не треба да се секираме, хигиена така се одржува. Пауза за реклами, продолжуваме со дебатата. Добро, тука се разви дебата на неколку теми, факти дека состојбата во градинките и пред короната има аномалии кои што требало да се направат. Она што е заклучок е дека навистина сега барем за хигиената ете вели градоначалникот и начално не треба да се грижиме. Меѓутоа, еве, се поставува секогаш прашањето на координација и некоординација, предвидени сценарија за побрзо да се делува. Мајките се во право кога велат дека оваа ситуација може би треба да се предвиди на време, да знаат и раководителите на градинките и работодавачите дека треба да издадат дозволи. Значи, што според вас е проблем? Дали таа некоординираност? Дали секој министерство може би треба да си ја предвиди ситуацијата, да постави прашалници уште сега до другото министерство? Апропо адхок одлуки, апропо не до осмислени процедури брзоплетно донесени. Се, ако може да се надоваса. Бидејќи многу убаво кажа министерката, човечкиот капитал е најбесценетото нешто што може една фирма да го поседува, што не може да се реплицира, што никој не може да го украде, што е. И бидејќи добри стопанственици се за тоа свесни. А бидејќи сепак може да дојдеме повторно во ситуација, поради икс причини, ете есен доаѓа, кажа. Доаѓа еве да речеме. Протоколите за во градинка ситуација, се јасни. Ете, доаѓа непредвидена ситуација, вие кажавте дека една градинка била затворена. Мислам спорадично, така. Да. Воле, чекате инцидентно. Да инцидентно, чекате да. Да се случи да комисија за заразни болести да каже, па реагират. Па кажа го началникот, нели има 2-3 позадински работи што може да се направат, прва така. Дополнителни, не знам, да се префрлат друга градинка, па да се доземат луѓе, дополнителни договор на дело и така натака. Меѓутоа, на крајот на денот може да испаднат тие деца од таа градинка која била затворена, да не може да се збринат. Во тој случај, повторно тоа ќе ќе падне на родителите да треба да ги чуат децата. Тоа, така, автоматски и на фирмите. И, фирмите. И сега одиме повторно чекор. Чекор назад и доаѓаме до фирмите. Зошто дозволуваме да чекаме да се случи нешто, па да реагира? Еве, знаете дека може да се случи. Дефинитивно може да дојде, бидејќи е непредвидена ситуацијата, како што сите знаете. Дајте да седнем. Ето со Министерството за финансии. Во четвртиот сет на мерки да предвидиме ситуацијата. Може би, дај Боже, никогаш да не треба да се искористи таква мерка. Ни една градинка да не се затвори. Ама знаете ли колку значи на приватниот сектор да добие сигурност, а со тоа ќе добијат и родителите. Сигурноста дека ако се случи, не дај Боже, ако сите безбедносни механизми пропаднат, паѓа тој вработен кој мора да седи дома заради тоа што нема градинка, поради сите тие виша сила причини, ќе падне на товар на држава. Породилното е прекинато, збориме за да, не збориме за прекинато, збориме за да. Збориме за ова е повеќе и прашање до Министерството за финансии, меѓутоа е реална ситуација. Прашање за комуникација меѓу институции. Јас сега само го нафрлувам, може да потегнем мојата апсолутно. Ако може да се надоврзам. Протоколите се јасни. Дете, секое дете кое што ќе пројави било какви симптоми, значи симптомите на COVID-19 се многу слични со сезонските грипови и вируси кои што нас не очекуваат. Значи детето ќе му се растече нос, ќе почне да кашла, ќе ми се јава да одам да си го земам од градинка, јас ќе отидам, ќе си го земам и нема никаков проблем. Така? Јас ќе бидам една мајка, ќе биде друга, уште една, пета, шеста, десета. Знаете, сите знаете што се случува есенскиот период во градинките. И сега, при наплив на вируси и на грипови, на сезонскиот грип, кој што сите некако му се плашат, ама не го кажуваат уште многу јавно, сега се донесува ние сите да се вратиме на работа, па излегува дека ќе се вратиме на работа, ќе се искористиме, он мори децата, ќе не тренат во градинка, като тоа дете мене која ќе ми го вратат, теретот пак ќе падне кај работодавците. Убаво кажува господинот, дајте да се предвиди ваквата ситуација, за да знам дека мене од работа нема да ме кажат или друга мајка дека нема на неа да ја кажат, нема потреба да доаѓаш. Затоа што ќе биде едно болување од две недели, така, ќе мора тоа дете да седи дома минимум 10 дена. Може би тој рокот на седење дома ќе се зголеми, никој не знае. Целиот вирус ни донесе многу непознаници, ние сме сите затворени од март. Да, добро, тука се враќаме, да прекинаме само. Се враќаме на моето прашање, можете ли вие не само да чекате на комисијата за заразни болести, туку и самите министерства да ги предвидат и да направат одредени барања со останатите, како што викате, финансии, на пример, за вработувањата, зборуваме за предвидување на состојба, за зголемување на состојбата со вируси и слично.
Како би можеле вие вака меѓуресорски овие работи да ги решите за да не се чека све на комисијата? Знаете како комисијата, мислам, не може да постигне толку се да напре, ако вие не помогнете. Правна сигурност, ба. Правна сигурност за да знаеме однапред што во која ситуација. Што мислам дека е многу легитимно барање, нели да го имаме, затоа што сигурност, секој бара сигурност во оваа ситуација во која што сме. Значи, соработката меѓу министерствата и вклучително на сите министри во склоп на владата цело време постои и се координираме. Прво, ја сакам да ве подсетам дека како влада и во периодот кога наназад кога беше техничка влада, владата излегуваше во пресрет на препријатијата. Ние сега го подготвуваме новиот сет на економски мерки кои што треба да ги адресира проблемите од корона кризата во финансиски аспект на најранливите категории на граѓани. Значи, она што владата го пружи како помош во изминатиот период преку субвенционирање на плати, преку субвенционирање на придонеси, бескаматни кредити, одлагање на плаќањето на кредитните рати од страна на граѓани, тоа е одговорна политика која што продолжува и периодот да, пред нас. Се... Не, видете, дозволете. Има долги значи... рокови, извината, трае корона кризата и не дај Боже ке трае и зимоска, може би. Па ние размислуваме и работиме на тоа. Работодавците се загрижени за тоа што ќе им се случи повторно да имаат отсутство од работа на лица кои што ќе ги задолжи протоколот да не доаѓат. Затоа мислам дека прашањето е што со таквите па да се предвиди. Владата прави и креира што политики. Што ќе прават? Дали ќе им дадат како помош? Како што ќе сонува ситуацијата, соодветно ќе реагира, се разговара за финансиски ресурси, како овој период да се премости пред нас? Ние и во изминатиот период покажавме дека сме одговорни и сме тука за граѓаните. Да, сега може полесно да се предвиди, министерке. Сега полесно може да се предвиди што може да се случи затоа што веќе еднаш ова го поминавме во март, април. Сега може да се види дека може да ни се случи нова криза со ковид и нови отсутства од работа. Ако ги следите трендовите во целиот свет, заради хронично нас ни престои уште еден долг период со кој што треба да се носиме. Да се предвидат владата работи, креира политики, размислува и бара ресурси од каде ќе ги задоволи потребите, како на граѓаните. Ние мора да функционираме како држава. И од тука повторно апелирам до граѓаните. Сите треба да го понесиме товарот на пандемијата. Секој од својата позиција, секој почнувајќи од својата човечка одговорност, прво, второ, како професионалец кој што треба да се врати на своето работно место и да овозможи, доколку тој се врати на работното место, има одговорност према својот работодавач, ќе функционира системот. Треба да го искористиме периодот кога чекор по чекор општеството се трудиме да го вратиме на нормала. Меѓутоа, ќе завршам повторно, човечкото здравје е најголемиот капитал. Во моментот кога се процени дека ситуацијата не е безбедна, по здравјето на децата, ние никогаш не сме рекле дека по секоја цена градинките ќе бидат отворени и децата ќе одат во градинките. Говорам конкретно за ресорот кој што вечерва во оваа дебата го застапувам. Значи, будно ја следиме состојбата. Точно. Жане, секако дека здравствените власти се тие што ја прават проценката колкав е ризикот и во кој момент еден објект, една група или сите градинки во еден град треба да бидат затворени. Значи, будно се следи состојбата и се носат одлуки вод. Ние за пандемијата со коронавирусот, со COVID-19, учиме како и целиот свет. Ова е ситуација која е наметната. Имам едно прашање, ако Повелеки. Може. Ја спомнувате комисијата за заразни болести неколку пати, дека нели се се чека од комисијата за заштита од заразни болести. Комисијата донесе предлог да се продолжи поредното отсуство до 31.12. на средбата со представниците на првиот протест. Било кажано, јас не присуствував лично, било кажано дека таа комисија ја променила одлуката. Не беше така. Јас бев на првата средба. Јас не бев, еве затоа ве прашувам. Ќе ви одговорам. Зошто не е испочитувана, не испочитувам предлогот на комисијата се со цел да се заштитиме ние? Ќе одговорам. Значи бевме на средбата со дел од родителите кои што протестираа заради укинување на породилното боледување заедно со министерот Филипче. Комисијата предлага како мерка за враќање на децата во градинка. Односно, со тоа се губи суштината зошто родителите би продолжиле родилното боледување. Владата ја носи политичката одговорност и одлуката на владина седница. Комисијата за заразни болести препорачува. Меѓутоа, владата ја носи одлуката. Зошто? Затоа што во тој момент состојбата во државата е таква, можат тие деца да се згрижат, протоколите гарантираат безбедно сместување на децата во јасли. Дури и таа бројка од 0 до 2 години, од 6 сега е зголемена на 12 деца, за да ги прифатиме дечињата на сите родители
родители кои што користеле продолжено породилно боледување. Министерот Филипче многу јасно кажа, смислата на продолжено породилно боледување се губи со отварањето на јаслите, односно на моментот кога се реши да се отварат јаслите. Да. Добро се влади на дека мајките како да не ќе додадат на работа. Лена нема мајка што не ќе се врати на работа. Се дома чува печеток се добива кога протестираат и велат дека сакат да се продолжи, да се продолжи. Сега ви кажувам, печатоци во јавност. Апсолутно нема никаков проблем. Јас кога ќе се разболам, одам на лекар. Така и мене лекарот ми вика, ти имаш проблем со грлото, ја амоксиклав ке пиеш. Јас не сум лекар и го слушам докторот што ќе ми каже, ни пиам диазепам на своја рака. Сега комисијава што работи и што е целта да дава препораки да за да се заштитиме, нели? Да, меѓутоа еве едно со друго не оди. Или ќе се вратат на работа ако работат јаслите или нема да се вратат. Ама ајде да се вратиме, зошто не дадовте разумен рок, ете и самата кажувате дека сте мајка сте го пуштиле детето на 8 месеци. Дозволете. Ама како е 2 недели кога изгубен во технички на 9-ти, значи ние донесовме. А деца не примаат додека не однесе. Да, тоа е веќе работа на општината што не ја заврши. Е па сега ако една работа вие меѓу себе не се синхронизирате. Не, ние сме синхронизирани. Е па како сте синхронизирани кога еве јас не успеав значи, до сега дете да донесам. Дозволете. Мајките кошто или родителите кои што користат продолжено породилно боледување, тие не се ризична група. Тие се најздравите и најпродуктивниот дел од нашето општество. Се согласувате? Што детенцето сме создале услови да се врати во градинката, доди во јасли од 0 до 2 години. Бројката од 6 на 12 зголемена. Анализите говорат дека таа возрастна група чини 11% од сите деца кои што престојуваат во градинка. Нашите анализи говорат дека има место, дури дека и јаслите се најмалку исполнетиот дел во градинките. Тогаш се губи суштината родителите да користат понатаму продолжено породилно боледување. Зборуваме дека има технички проблеми кои што биле на терен. Факт е добро да сублимирам дека очигледно вашите инспектори добро што да цапот. Ама немало период, еве ви кажувам. Да видат до градоначалниството. Првото поруѓу за на крајно прашање. Има многу случаи каде што родителите ги држат местата во градинките, плакаат за тоа намалена сума од редовната, и дури има повици да не ги плаќаат ниту тие пари, а местата да им останат. Од друга страна и самата министерка ги кажа бројките дека голем дел на вистина не сака да се откажат од ова. Како ова ќе го решите? Едната работа е како на вистина ќе воспоставите контрола, ако еднаш два пати, три пати ги повикате да дојде, не доаѓа, дали ќе вие по автоматизам ќе ги отпишете? И дали ако некој плаќа само за местото, а не е доаѓал со месеци, колку месеци треба да не дојде детето за да му го отпишете? Ама во континуитет после треба да доаѓа, не да дојде еден ден, па 10 дена да не доаѓа или еден месец да не доаѓа. Дали може да направите еден механизам за тоа што на терен очигледно дека овие мајки се во право, нивните деца треба па да бидат запишени? Општините не може да направат таков механизам. Тоа треба го направи владата и министерството. Еве тука е министерката, затоа е до 20-та година. Кога сме ги парите и платјањето на парите, што беше една дебата дали да се плати или не се плати. Значи, јас не сум поборник на популизам во кој што ние сега ќе донесеме одлука, нема платјање, уживајте, не ги трошете парите. Местата чувајте си. Јас сум поборник да покажам што може да се направи со парите што ги плаќате. Еве денес може да се види што се направи во Тафтали Џерен мајски цвет. Конкретно ме прашувам, плаќаат да речеме 550 динари, тоа име многу велат, ние сакаме да не плаќаме, а местото да ни стои. Можно ли е тоа? Видете, мислам дека треба ова да се разговара и со министерството и со владата. Не може да биде можно и да не плаќате и местото да ви се чува, а некој за сметка на тоа да не може да го запише собственото дете. Добро, затоа сакам јасно да им кажете мислам, да знаат. Не, па добро тоа, мислам дека е... Не, очигледно имам уште да сенс, што се вели. Дали здрав може разум да направите вие еве за крај, затоа што има многу малце време, каква контрола ќе воспоставите на ова? Има луѓе, ги знаат сите општини, односно сите градинки, сите тие што плаќаат помала сума, се го чуваат само местото и не доаѓаат. Ќе ставите ли рок колку време треба да не доаѓа едно дете за да го впишете? Да, дали тие правилници се применети, дали, значи дали вие сега ќе воспоставите механизам сите тие што не им одат на градинка да се отпишат и да остават простор за тоа да не протестираат мајките, да им бидат запишани деца. Значи ние будно ја следиме состојбата, бројките ги имаме и согласно тоа и ќе ги преземаме мерките. Владата прво донесе одлука за влезен критериум кои родители треба да ги носат децата. Само храни родители и двајца вработени имаат приоритет во целава ситуација. Еве, од утре веќе сите ќе бидат тие вработени. Вториот допис кој што исто така врз основа на владина одлука го
испративме во градинките за тоа да родителите кои што не ги носат децата во градинка да ги ослободат местата и да се вратат. Ама еве свеста не проработува. Дозволете, не проработува свеста, мари имаме се уште празни места. Така, што ќе правите вие? Имаме се уште празни места. Ние повторно би ги испратиле на терен и согласно овластувањата да се провери ситуацијата на кој начин да излеземе на заедничко општо добро како ако една дедина година не оди во градинка или пола година. Мислам дека реално треба да дадете простор за некој друго дете што тука е менаџирањето со градинките се па и тие раководители во градинките треба да го не ја префрламе, ние сме заедно во целата приказна, ова е проблем кој што заеднички го координираме, затоа и сме не сме ги оставиле само сами директорите во градинките да ги менаџираат ситуацијата, затоа им испраќаме вакви дописи, затоа ги испраќаме инспекторите да утврдуваат ситуација во услови на пандемија, некој да него носи своето дете, а има родители на кои што ова им е неопходно во моментот, па на крајот тоа е недозволиво и невозможно. Мора тие работи да ги промениме. Ви благодарам. Ама е вистински проблем. Ви благодарам на сите што учествуваат во оваа дебата. Знам дека можеби времето е прекусо да ги опфатиме сите прашања. Благодарам и на вас од Сојузот на Ступанска и Комори што реално кажавте па како работодавци со што се случува. Мислам дека сите сме во истиот чамец, дека сите видисто до целиме. Очигледно вакви дебати се потребни и верувам дека повеќе може би треба да се сослушаат и проблемите на родителите, меѓутоа и вие повратно да знаете што се случува на терен и што имаат проблем градоначалниците, а Министерството е тука за да сублимира се и создаде механизам. Благодарам за вниманието, останете на програмите на Теома.